Ви благодарам на сите за одвоеното време и за овој брифинг денеска. Еден од приоритетните процеси на кои сум како министерка и како Министерство и Генералштаб на армијата целосно посветени, но морам да признам и горди, е процесот на модернизација и опремување на армијата. Една третина од одбранбениот буџет, кој годинава изнесува рекордни 275 милиони евра, е наменет за модернизација. Тоа е несомнен гарант дека нема да има застој во модернизацијата и дека сето она што било планирано се реализира. Модернизацијата, за која детално бевте информирани и од началникот на Генералштабот и од директорот на Генералштабот, опфаќа неколку повеќе годишни проекти кои целосно го менуваат ликот на армијата. Велиме дека армијата е во НАТО, меѓутоа, но и НАТО со своите стандарди, најмодерна и најсофистицирана опрема влегува во армијата. Проектите се навистина се опфати, набавуваме оклопни возила од типот на GLTV Ошкош, дел се веќе пристигнати, дел ќе пристигнуваат во повеќе наврати, набавуваме оклопни транспортери Страйкер, како и францускиот систем за противвоздушна одбрана за мали височини Мистрал 3. Ко подпишавме и договорот за набавка на артилериски системи од сојузничка Турција, два транспортни хеликоптери на армијата Ми-8 се во фаза на ремонтирање во соработка со Чешка. Како што информирав и на брифингот, во предзавршна фаза сме на анализа за набавка на 8 повеќе наменски хеликоптери, за што се пристигнати 5 понуди од различни земји. Нашата намера е со сите овие набавки да одиме согласно принципот на договор влада со влада, како гарант дека овие договори се ослободени од сомнеж по било која основ, вклучително и сомнежот за корупција. Зборувавме и за нашите донации за одбрана за Украина, вклучително и за последната одлука за донирање на 12 борбени хеликоптери, за што владата донесе одлука предвадена. Сите досегашни донации се одобрени врз основа на мислењето на стручното тело, Генералштабот на армијата и се разбира се во согласност со нашите стратешки планови и долгорочниот план за развој на одбранбените способности. Армијата се трансформира, армијата се модернизира и опремува со најсофистицирано вооружување и затоа во незиниот состав нема место за опрема која е произведена во 1984 година и која со години и години стои само како бројка, а всушност е со истечен ресурс. Борбената готовност не се намалува на никаков начин, напротив, со сите овие процеси од кои ги гледаме и резултатите, таа станува посилна и поопремена во гарантирањето на безбедноста на секој граѓанин на Северна Македонија. Решивме да бидеме и ефикасни, и прагматични, да ја донираме опремата која согласно трансформацијата и формацијата не ни е потребна и доколку не го сториме тоа, за одреден период ќе мора и да ја платиме за да ја уништиме. А ја донировме онаму каде што е најпотребна, во одбрана на земја која е брутално нападната. Северна Македонија на овој начин го засели својот углед и својата позиција како сојузник кој нуди не само декларативна, туку и реална поддршка во почитувањето на меѓународните принципи и норми. Драго ми е дека тоа го видоа и го препозна и нашите сојузници, Соединетите Американски држави, кои, како што кажав и на брифингот, за само една година одобрија и го поддржаа токму опремувањето и модернизацијата на македонската армија со над 135 милиони долари, што, ако споредуваме, е неколку кратно повеќе од вредноста на донираната опрема. Благодарност до Генералштабот на армијата, до вработените во Министерството за одбрана, кои навистина се посветени на сите овие процеси и го менуваат ликот на армијата. Ви благодарам. Прашања се разбира. Да се одвојуваат за одредовањето за нема земја.
Министерствата за одбрана и армијата апсолутно имаат разбирање за целокупната состојба од аспект на економска, енергетска криза и бројни предизвици со кои што се соочува и државата, меѓутоа и светот пошироко, но она што е гарантирање на одбраната и спроведување на проектите предвидени за опремување и модернизација на одбраната на македонската армија мора да продолжат. Се оглед на тоа дека голем дел од набавките се повеќе годишни набавки и за некој од нив може би до крајот на годината нема да има финансиски импликации во буџетот, сме подготвени тоа да го разгледаме, меѓутоа на никаков начин нема да можеме да направиме одстапки од она што го имаме планирано и да скратиме или да прекинеме со набавка на било каква опрема и вооружување за било какви други потреби. Сме свесни за предизвиците, меѓутоа најголем и најсериозен предизвик е секогаш да се гарантира и да имаме стабилна и гарантирана безбедност и одбрана на државата. Измените на закона за администрација, каде што се дозволува се зголемување на платата на администрацијата, со која бруто би било околу 78%, така е пресметано. Вчера председателот на државата повика дека не има тоа да се прави. Кој е вашиот стап? Дали вие лично ве прашувам, дали владата ќе донесе, дали ги сметате дека е сега време и дали сите заслужуваат такво покачување, особено што е веќе може би со ребалансот се намалуваат други работи, а се покачување Владата изминатиот период во неколку наврати донесе одлука за покачување на плати и за подобрување согласно нашите можности за целокупната состојба во државата. Во однос на одредбата од законот кој е укинат од страна на Уставниот суд, јас принципиално не би сакала да се впуштам во коментирање на одлука која е донесена од страна на највисокиот суд во нашата држава, но она што можам да го кажам е дека владата е на размислување за соодветна корекција на коефициентите, се со цел тоа зголемување да не биде толку многу големо како што би требало да биде согласно одлуката на Уставниот суд, се разбира заради тоа што сме свесни за предизвиците со кои се соочуваме како држава. Не само би се надоврзал на колешката за колку би бил намален тој коефициент и дали може би размислувате да ги донирате тие плюс, нели, покачување, како што веќе тоа го направија дел од политичарите, еве конкретно градоначалникот на Општина Арапи. Јас, како што реков, владата е во фаза на размислување или на анализа за колку проценти тоа ќе биде намалено, соодветно. Во поглед на донирањето, јас имам еден принцип, а тоа е дека за донирање не зборувам јавно, заради тоа што сметам дека секој од нас тоа треба да го прави од лични побуди. Да, јас тоа го правев изминатиот период и ќе го правам, меѓутоа токму заради хуманата страна на донирањето, никогаш тоа нема јавно да го соопштам. Министерки, имам две прашања, одното е поврзано со брифингот и што се говори таму. Колку ќе начинат хеликоптерите, колку ќе начини целосна модернизацијата на армијата која што е предвидена во наредните неколку години и колку ќе имаме во помош од НАТО за целото споредување, за што ми е првото прашање. Во поглед на модернизацијата на армијата, соопштивме дека согласно приоритетите кои се предвидени во долгорочниот план за развој на одбранбените способности, а е повеќе годишен, односно се однесува проекција 2019-2032 година, предходно биле предвидени некаде околу 600 милиони евра, но сега, заради порастот на цените во војната индустрија, пресметките се некаде околу 900 милиони, но и тоа не е сигурно, се додека нели не се склучат финално договорите. Станува збор, повторно ќе кажам, за голем временски период во кој што ќе треба сите овие набавки да бидат завршени и да бидат делот од армијата. Во поглед на поддршката од страна на НАТО сојузниците, споменав веќе за поддршката од Соединетите Американски држави, меѓутоа веќе имаме најава и од наши други стратешки и сојузнички партнери и од Обединетото кралство и од Германија и од Норвешка, така што сме во постојана комуникација и координација и со нив понос на нашите приоритети за модернизација, а ќе споменам тука и Европската Унија со свој вид на поддршка. Она што е предходно планирано или предвидено било 214 милиони евра, меѓутоа известно е дека ќе има и таму некое мало покачување. Точната сума се разбира ќе ја соопштиме откако ќе заврши и последната фаза, а тоа е одбирање на онаа понуда која е најсоодветна согласно нашите побарувања и од која ќе имаме сумата точно.
Второто прашање ми е во однос на исклучувањата кои што беа во собрание. Дали има некоја подлабока позадина за тоа што Ковачки бизнес е за вас во собраниската говорница? Мислам нека подлабока позадина од неговиот страф, од она што значи модернизација, опремување и напредок на македонската армија нема. Јас лично немам дилема за тоа што се случува во ВМРО-ДПМН или конкретно кај пратеникот Ковачки. Жално е што досегашен, доскорашен припадник на македонската армија, кој сам одбрал да ја фрли униформата и да облече костум и да ја служи на една политичка партија и да ја замени армијата, се служи со вакви невистини. Се што досега изнесе во јавноста е тотална невистина. Знаете како, може би јас имам разбирање за нападите врз мене. Тие се политички мотивирани и служат да биде нанесе штета на мојот углед. Но не можам да најдам објаснување и оправдување за нападите врз неговите поранешни колеги, припадниците на македонската армија, кои одбрале да ја задржат униформата и да останат во овие редови да работат во интересите на државата. Како министарка за одбрана, и морална и секаква обврска имам на тоа да се спротиставам. Се што беше кажано изминатиот период од него е навистина голема лага. Да ги обвините вашите поранешни колеги, сегашни припадници на армијата, дека крадат, дека биле уапсени некаде, дека нанештуваат штета на угледот на државата, навистина е ноторна лага. Од денес натаму немам намера да одговорам на ниједно негово прашање, затоа што тој не го заслужува вниманието ниту на Министерството на одбрана, ниту е заслужува вниманието на припадниците на македонската армија. Тој се плаши од две работи. И сега ќе ви кажам што се плаши. Се плаши од овие две папки. Во оваа папка се доказите со кои што ги побивам сите негови тврдања дека кријам имот. И ова е составен дел на тужбата која веќе ја подносов против него, како што впрочем и ветив на македонската јавност. И, се разбира, ќе барам тој судски процес да биде отворен за јавноста, за да може сите вие да видите што се случи. Во оваа папка се крие товарот на неговото минато, кој што длабоко го боли и заради кој не може да добие НАТО сертификат. Јас не сум дел од неговото минато. Тоа што тој правил во минатото е негова одлука. И за тоа треба да ги сноси последиците. За жал, зелената папка е класифицирана, но еве го потикнувам, бидејќи секогаш е во интерес на транспарентноста на јавноста, нека се одвори пред вас и нека ви каже. Тој најдобро може да зборува за своето минато. Имам јас, дали може да станете на прашање за началникот? Секако дека може. Генерале, дали армијата донирафме тенкови, хеликоптери и авиони за Украина. Дали армијата и вие лично стои за таа одлука и што добиваме, што губиме со тоа? Само кој, да, во целост, од микрофон. Да, во целост стојам позади одлуките кои ги имаме донесено како генералштаб и предложено на Министерството и донесени од владата. Апсолутно со ништо никогаш не е нарушена борбената готовност на нашата армија. Прочем, се ослободивме од источно вооружување опрема, кое е старо, неперспективно и нефункционално. А од друга страна ја модернизираме армијата, значително ја подобруваме борбената готовност и интероперабилноста со нашите сојузници во НАТО, каде што сме сега равноправни членки на Алијансата. Во однос на содржината, структурата, динамиката, проценките ги прави Генералштабот и како што истакнав на почетокот, апсолутно со ништо никогаш не ја нарушуваме борбената готовност, така и ќе продолжиме во еднина. Благодарам. Очигледно според нас стандардите ќе мора да се крати во човечки ресурси, во обраната и во армијата. Како ќе ги задржите овие специфични кадри без кои што не се може, особено во смисла на тоа што кажавте околу опремувањето на армијата и така наречените тимови кои што ќе треба да бидат формирани. Исто важи за Министерството за обрана. За да имаме целосна одбрана и за да имаме функционална армија во една држава, два аспекти се многу битни. Модернизацијата, која што ја зборувавме, меѓутоа и вложувањето во човечкиот капитал. Тоа мора да оди рака под рака или паралелно едното со друго. Минатата година ги донесовме измените на законот за служба во армијата, со кој што навистина предвидовме голем број, јас не би ги нарекла привилегии, но подобрување на условите и издигнување на едно повисоко ниво, на едно повисоко место на припадниците на армијата. Во рамките на тој закон е предвидена и можноста за утврдување на критични специјалности,
тоа се професии кои се во недостаток во армијата или определени работни места, за кои што по предлог на Генералштабот, Министерството за одбрана носи одлука за утврдување на соодветни дополнителни надоместоци и на плати, меѓутоа и предвидување на други услови во смисла на обука, тренинзи и така натаму, со кои што возможуваме погодна почва за задржување на тој кадар. Истото планираме да го направиме и со донесувањето на новиот закон за вработени во Министерството, кој конечно е во финална фаза, и после завршувањето на меѓуресорските консултации ќе го пуштиме во официјално, односно ќе го поднесеме во официјална процедура, каде што исто така ќе се овозможни повеќе можности за задржување на овој кадар, кој навистина е исклучително потребен. Прашање прво на политичката волја. Членството во НАТО Алијансата долги години беше само стратешка определба, а за некои политички влади беше стратешка определба на хартија. Но нашите сите оние процеси кои се спроведуваат и во Министерството и во армијата ги правиме пред се за подобрување на собствените капацитети и за градење на нашата национална одбрана, а се разбира и да одговориме на предизвиците кои како НАТО членка ги имаме.